Се надевам дека ова лизгалиште ќе биде збирно место за сите млади и за сите возрасни кои слободното време ќе го преминуваме овде, сите заедно, дружејќи се, спортувајќи, забавувајќи. Сакам да сфатиме дека ова лизгалиште е на сите струмичани. А локалната самоуправа успешно опстојува во намерите Струмица да биде општина по мерка на младите. Од вечерва па се до крајот на февруари, децата, тинеџерите и младите ќе можат убаво да се забавуваат на ова лизгалиште, со што ќе му дадат дополнителен импулс на струмичкиот плоштад како место за релаксација и убаво дружење. Се надевам дека сите млади струмичани ќе бидат задоволни од она што ова лизгалиште ќе им го понуди како забава во наредниот период. Секако, лизгалиштето ќе биде отворено и за повозрасните. Ако е така, тогаш престојната струмичка зима ќе биде поубава и позабавна од кога и да е. Драги млади струмичани, нека ви е со среќа лизгалиштето.